Технолошките гиганти Google и YouTube го изразија своето сочувство за жртвите од трагичниот пожар во Кочани, ставајќи црна панделка на своите платформи. Овој символичен гест е знак на солидарност со семејствата на загинатите и погодените од несреќата. Google и YouTube често реагираат со вакви символични потези во случај на големи трагедии низ светот. Овој пат, нивниот гест беше забележан и оценет како чин на поддршка за македонската јавност во моменти на тага. Очекувањата се дека и други компании и институции ќе изразат солидарност со жртвите и нивните семејства. Граѓаните и натаму се обединети во барање на одговорност и превенција за да се спречат слични несреќи во иднина. Најновото истражување на Garmin покажува дека врвните спортисти имаат поквалитетен сон во споредба со останатата популација. Анализата на 1 од 100 од најактивните корисници на Garmin часовници открива дека тие имаат просечен резултат за сон од 74, додека општата популација има резултат од 72. Овие спортисти неделно трчаат над 152 км или возат велосипед над 338 км, што значително влијае на нивниот квалитет на спиење. Податоците покажуваат дека повеќето корисници на Garmin спијат помеѓу 7 и 9 часа, а највисок резултат за сон од 78 постигнуваат оние кои спијат меѓу 8 и 8,5 часа. Истражувањето исто така потврдува дека квалитетот на сонот се намалува со возраста, додека лицата на возраст од 21 до 30 години имаат просечен резултат од 74, кај оние над 70 години тој паѓа на 68. Само 7 од 100 од корисниците постигнале одличен резултат за сон, додека 19 од 100 се во лоша категорија. За оние со резултат под 60, Garmin препорачува промени во навиките за спиење, вклучувајќи следење на сонот со Garmin Sleep Coach. Овој алат нуди персонализирани совети врз основа на активноста, возраста и историјата на спиење, помагајќи им на корисниците да го подобрат квалитетот на својот сон. Garmin забележал подобрување на резултатите за сон во сите возрастни групи во споредба со претходната година, со најголемо подобрување кај оние над 70 години. Овие податоци сугерираат дека свесноста за важноста на квалитетниот сон расте, а технологијата може да биде корисен сојузник во подобрувањето на ноќниот одмор.